почитувани сограѓани, нема ништо поважно за едно општество од инвестирање во младите. Младите се стобот и нивата на секоја заедница. Тие се носители на енергија, посветеност и перспектива. Општина Прилеп, водена од идеите на младите и заедно со младите, во изминатите 12 години, направи многу, реализираше многу проекти со кои директно се подобри квалитетот на животот на граѓаните. Се изгради ликот на една модерна урбанизирана општина. Заедно изградивме многу спортски игралишта. На идеја на младите отворивме ново кино. Го подобивме и унапредивме и формално и неформално образованието. Во градот ги реновиравме сите училишта. Зошто основа на секое општество е образованието на младите. Ги поддржавме и заедно со младинските организации реализиравме локална стратегија за младите. Рамо до рамо реализиравме многу проекти и настани. Младите во Прилеп добиваа нови повеќе наменски игралишта, скейт парк, фитнес зони, трим патеки, фудбалски игралишта, нови училишни сали, добиваа услови за спорт и рекреација на високо ниво. Формиравме локален совет на млади, кој како формално представничко тело секогаш го представува гласот на младите во општината. Отворивме информативен и советодавен центар Инфосега, преку кој добиваа можност да волонтираат во земјите во ЕУ, да бидат дел од младински размени и да учествуваат во проектите финансирани од европските фондови. По насока на поддршката на младинското вработување, организиравме сајми за вработување. Отворивме три кариерни центри за кариерно советување и го поддржавме младинското предприемништво. Најважно се обезбедивме услови со кои се отворија многу нови инвестиции во Прилеп, со кои голем број на млади се вработија. Ете кандидатот за градоначалник од СДС Илија Вановски проба во медиумите да ги омаловажи и исмее сите реализирани проекти за младите и општината, најверојатно од незнаење што сега се работело. Ветува дека ќе ги задржи младите во Прилеп, а не чувме ниту еден збор како. Младите очигледно се само бројка на гласови за вас, па не ги удостоивте со ниту еден конкретен проект со кој ги поддржите, сметајќи дека не заслужуваат посебно внимание. Вие не сте ни заинтересирани да ги дознаете нивните проблеми, а камоли да ги решите. Затоа ние ќе субвенционираме до 50% од годишната котизација во државна квота за студирање на факултетите во Република Македонија, кои продуцираат кадри со дефицитарни на пазарот на трудот. Во соработка со локалниот бизнес сектор ќе формираме локален систем преку кој на младите во и во образовен процес ќе им овозможиме да стекнат практично искуство со кои ќе бидат поконкретни на пазарот на труд. На учениците од средните технички училишта ќе им се обезбеди теоретска и практична настава од страна на вработените ментори во домашни и странски компании, кои се лоцирани и работат во општината. За поддршка на младите со хендикеп во општина Прилеп ќе отвориме локален центар за работни вештини, во кои ќе имаат можност да стекнат одредени работни професионални вештини, со кои ќе бидат конкурентни на пазарот на труд. Ќе организираме сајми за вработување на млади и ќе продолжиме со поддршка на младинските здруженија и иницијативи. По населеното место Канатларци и кај ОУ Рамполевката ќе изградиме две повеќенаменски игралишта. И на пет локации во градот ќе изградиме пет баскет игралишта и ќе поставиме пинг-понг маси. Првенството за млади, но и за сите полнолетни граѓани, ќе субвенционираме 50% од цената на купување на нов велосипед, но најмногу до 4000 денари. Општината во која младите се дел од процесите на одлучување е успешна и просперативна општина. Општина Прилеп е партнер на младите и затоа заедно продолжуваме да работиме за Прилеп, да работиме за еднината.